На половина пат кон куќата на музичарот, Наташа праша. Колку има уште? Уште малку, одговори шатката. Уште малку? Тоа ми го велиш веќе половина часа, ние уште не стигнавме. Тоа е за да не се измориш многу, и рече пингвинот. Аха, а може би и сега ми рече уште малку за да не се изморам. Не, сега на вистина има уште сосем малку до неговата куќа. Добро, рече таа. Тогаш треба да побрзаме, веќе се стемни. Еј! Викна зајачето што беше поназад. Па почекајте малку, ако отидеме без него тоа никогаш нема да ни прости. Знаете добро дека работи на своја рака. На вистина, може би заталкало, па тоа не му е прв пат, рече пингвинот. Се сеќавате ли кога падна во калта? Се смееше зајачето. Сакаше да ја заобиколи барата и да истрча пред нас. Сите ги зафати бран смеа. Се сетија за случајот и за неговите смешни појави, па пука од смеа. Само шатката, што секогаш беше замислена, процеди ни својот широк клун. Проклет Медо, што и секогаш сплеткува. Еј, ти, гегавко, почна веднаш пингвинот да го брани Медо. Тоа секому може да му се случи, па може би оправдано задоцни. Да, кон него секогаш се гледа низ прсти. Кога се сеќавам само каков ученик беше, каква му беше само тетратката. Се јави пак пингвинот. Ако тетратката му била неуредна, што може да се објасни како семејна мана, никој не може да му стави забелешка на сметка на духовитоста, собирањето и најпосле на неговата извонредна дарба за слободен состав. Добро, призна шатката преку својата волја. Песничките за пчелите и за медот не му се слаби. Веќе сите седеа на пењушките и на тревата. Го чекаа Медо, но него го немаше долго. Знаете што? Се јави пак Зајко. Ако го чекаме уште, ќе задоцниме. Кој знае кога ќе стигне тој? Си одиме. Нема смисла да чекаме уште. Се согласи и пингвинот, кој инаку сакаше да причека, но сега немаше каде. Мислеше дека Медо неќе го обвини никој, ако задоцни малку. Туку, знаете што? Пак се јави Зајко. Што, што, што? Прашаа другите. Додека одев низ оваа шумичка, ми мина една убава мисла низ главата. Каква? Нестрпливо подскок на пингвинот, кој одвај чекаше можност да застане пак и да го причекаат Медо. Мислев, почна Зајко, мислев дека не ќе биде лошо да му се остави некоја порака. А, тоа е убава идеја, викна Наташа. Се замисли шатката. А каде? Па, брзо продолжи Зајко, на една од овие буки. Тој и така дзирка во секоја. А освен тоа, всушност, да, јас веќе презедов мерки во таа смисла. Еве, Медо, ние преминавме. Очигледно, Зајко се збуни малку. Тоа беше од радост, зашто му се чинеше дека сега не е ништо поубаво од таа негова мисла и порака. Дури и се вцрве малку, се разбира од возбуда. Затоа Наташа, што сакаше да му помогне, рече: Прекрасно, прекрасно, само место преминавме, поминавме. Значи, Медо, ние поминавме. Тоа е навистина добра идеја. Да, да, се израдува Зајко. Сосем така, Медо, ние поминавме. И додаде: Тоа ми се чини спасот. И додека тие го поставуваа книгичето со пораката, нешто пред ми во грмушката се стркала и офна. Што е тоа? Скокна Зајко. Вистинскиот Зајко, викна сега шатката. Зар не гледаш дека е тоа несречникот што го чекавме долу? Пријателу, му прискокна пингвинот.
Пријатели, му врати Медо, ток му во вистинскиот сосум. Сакав да ви изненадам и да ве причекам пред куќата на музичарот, но еве овде се лизнав и ги собрав сите трња од овој проклет трњак. Помогнете ми ако знаете за пријателство. Се разбира, сите веднаш поитаа и му ги извадија на Медо трњето, воздржувајќи се од смеење, зашто тоа беше мошне смешно. Но смеењето немаше смисла, зашто Медо целиот беше отечен од трнчињата. Што му ги извадија трнчињата и го поминаа брекчето, се покажа кучичката од музичарот. Ништо почудно, ништо поинтересно немаше од неа. Беше стара, од исплетени прачки, бојадисана жолто и обиколена со лозинки од тикви. Не беше тешко да се погоди дека музичарот е прасе. Кучичката беше разнишана и несигурна, а прасето се занесуваше и се забораваше над своите ноти што се лулаа како на вода. Прозорците и вратата со тресок се отвара и се затвораа, а чадливиот оджак на покривот толку страшно се нишеше што ниеден штрк не смееше да застане на него. Епа, стигнавме, рече Наташа. Да, тука е нашиот музичар, но кој ќе тропне? Праша Зајко. Јас, се јави Медо и веднаш толку силно удри со шепата на вратата што се затресе кучичката. Прасето си ја покажа главата и штом ги виде гостите толку се израдува што само заквичи од радост. Ние, храбро рече Зајко. Ти дојдовме на посета. О, колку убаво свириш ти, веднаш го пофали Наташа. Па, со тоа веќе подолго време се занимавам, скромно одговори прасето. Помалку сум усамен, одамна ни една нога не стапнала во мојава куќа. А, како што гледам, додаде шатката, се занимаваш и со градинарство. Па, малку, ете и на тоа покрај музиката му се радувам. И Наташа веднаш помисли дека навистина не е убаво што одамна не го посетиле и рече дека сите биле зафатени со работа, но дека во иднина ќе доаѓаат редовно. А Зајко, што одвај чекаше можност, извади еден убав црвен балон, брзо го наду и му го даде на прасето. Еве, ова ти го донесов подарок. Наташа му даде кутија со бојци, пингвинот и шатката по една кутија со бомбони, а Медо убав шарен ќуп. Иако е празен, рече тој како да се извинува, ќе ти се најде за нешто, а ако ти се скрши ќупчето, сакаше да објасни Медо, ако се случи тоа, тогаш јас ќе ти донесам друго. Прасето беше надвор од себе од среќа и брзо рече дека сигурно ќе му послужи, а исто така и бомбоните, боиците и балонот, само ако не го дупне некој. Ако се случи тоа, ќе го смениме. Знам трговец што сменува дупнати балони за нови. Ете, тоа го решивме, рече Зајко. Прасето стана пак, се заблагодари уште еднаш и почна да свири. Ја зеде својата виолина, ја наведна главата на неа, застана и почна. Звуците брзо почнаа да се престигнуваат, виолината зацивка, а малиот сопор беше одушевен од мелодијата на прасето. Потоа занесено, прасето одеднаш запеа. Прекрасно е да имаш пријатели. Прекрасно е да имаш добри и драги пријатели. Зајачето, Медо, пингвинот, шатката и Наташа. Прекрасно е да имаш вакви пријатели. Шатката, Медо, пингвинот, Зајко и Наташа ја прифатија песната. Кучичката се заниша од прекрасната мелодија и сите беа среќни како никогаш.